Како што се изрази и самиот судечки судија, ако даде Господ, нареден пат ќе се одржи рочиште. Господ сигурно нема да помогне, доколку судот не ги почитува одредбите од Законот за кривичната постапка. Конкретно, одредбата од член 365 од ЗКП предвидува доколку уредно повиканиот обвинет не дојде на главна расправа, а изостанокот не го оправда, судот да издаде наредба за негово присилно доведување. Конкретно од наша страна како застапници на обвинението, такво нешто и беше предложено, меѓутоа дали судот ќе постапи на тој начин, се очекува да видиме. Рековте дека можно е да застари делото. Во кои сегменти, како е тоа можно, какви се законските одредби? Значи вака, кривичното дело е сторено во месец јуни 2013 година. Релативна застареност настапува, значи, после 5 години, а апсолутна во 2023. Меѓутоа, ако продолжиме на овој начин, на секое рочиште да отсуствува некој од обвинетите, или пак некој од адвокатите, или некој да биде болен, најверојатно пред 2020 година нема да започнеме. Така. Толку за денеска. Благодарам.